Паричен надомест за уште 180 стечајни работници во Штип. Најновите законски измени вчера минаа на владина седница. По вчерашната одлука на владата да ги обештетат и останатите стечајци работници, така да тоа ќе биде на 20 август, пошто парламентот е на одмор, и тога ќе има седница, тога ќе се изгласа дополна измена во законот за стечај и ќе ги опфане и за останатите стечајци што не беа опфанати со претходниот закон. Во Штип околу 180 ќе бидат сигурно згрижени тие сега по новото. Меѓутоа, ќе ги обавестиме па накнадно, чим ќе се изгласа предлог закон во собранието, ќе ги обавестиме и така да поднесуваат поново документи. Како што вели Кемалдин Арсланов, претседател на Здружението на стечајци УНИТ во Штип, сѐ уште не се знае точниот број на стечајни работници кои ќе добиваат месечен надоместок, бидејќи е голем бројот на одбиени барања за обештетување. Од Катица Арсова од заводот имаме околу 270, 260 тука беа добиени позитивни. Околу 170, 180 беа негативни, меѓутоа има што се жалеа па добиваа позитивни резултати. Така да друга тачната бројка ќе ја знам кога ќе имам седница накнадно таму во август, ќе ве обавестам. Предлог законот за обештетување на уште 1600 стечајци од фирми во доминантна сопственост на државата усвоен е на вчерашната 82-та седница на владата. Со законот ќе бидат опфатени вкупно 7840 лица од оваа категорија граѓани во државата, а до овој момент 6240 се материјално обезбедени и добиваат месечен надоместок во износ од 7596 денари. Според информациите на Штипското здружение на УНИТ, досега има доделено околу 200 решенија за надомест, а надомест чекаат уште толку.